Kežarovski je nevin. Kežarovski објави информација дека мокните од позиција на мок. Ја злоупотребувале својата позиција да фалсификуваат изјава на лажен сведок. Кежаровски е осуден затоа што на луѓето тоа сакаше да им го каже. Кежаровски е осуден и со него е осудено целото новинарство. Јас, на вистина, во името на синдикатот и сите медиумски организации, ги повикувам и новинарите, и колегите, и пријателите, и јавноста, да се солидаризираат во борбата за професионално, критично новинарство кое ја разобличува власта, кое го брани малиот човек. Ја не знам што треба да се случи, колеги, граѓани, сите што ова страшна приказна на трагедијата на македонското новинарство, која се персонифицира преку трагедијата и несреќата што ја задеси семејството на Кежаровски. Што треба да се случи да се разбудите од таа комфорна дремка и да кажете дека и во интерес на јавноста, и во интерес на малиот човек, и во интерес на правдата, и во интерес на вистината е да се бориме за професионално, за одговорно, за новинарство кое ги критикува и ги разобличува злоупотребите од позиција на моќ. Ја на вистина не знам што треба да се случи конечно сите да кажеме доста е. Убивањето на замолкнатото новинарство е оваа пресуда за Кежаровски. И ние нема да молчиме. И ние нема да се согласиме со некакви калкулации и со некакви објаснувања дека па добро е, па не е толку многу. Не! Кежаровски е невин. Он е осуден невин. Македонското професионално новинарство е невино. И тоа е денеска осудено.